Најмногу се расте кога си дете. Тоа попладне Марко весело си боеше во својата нова боенка на масата во дневната соба. Однадвор се слушнаа гласови. Вратата се отвори и влегоа мајка му и брат му Лука. Лука во рацете носеше кеса со кутија. Со трчање седна на гаучот и од кутијата извади нови патики. Откако ги облече, пресреќен истрча до огледалото за да се види. „Мамо, точни ми се, преубави се, леле, колку се удобни“, се радуваше Лука. Марко истрча да ги види. „Бато, навистина се многу убави“, рече Марко. „Мамо, може ли и јас да ги носам?“ праша. Мајка му се насмевна, го погали и му рече: „Не, сине, тебе ти се големи, цел те собира внатре“, се пошегува таа. Марко се намурти. „Ама и јас сакам да ги носам патиките на бато“, се лутеше. „Марче, јас сум поголем од тебе“, се обиде да му објасни Лука. „Дојди, седни да си ги споредиме стапалата.“ Двајцата застанаа на тепихот. Ги ставија стапалата едно на друго. Малото стапало на Марко се изгуби во големото фудбалерско стапало на Лука. „Бато, зошто јас имам олку мало стапало?“ негодуваше Марко. Додека тие разговараа, мајка им се појави со еден пар мали бели чевлички. „Знаете ли чии се овие чевлички?“ праша. „Ах, овие сигурно се на некое бебе“, рече Марко самоуверено. „Овие се твои кога ти беше бебе“, објасни мајка му. „Јас бебе? Нема шанси“, пак негодуваше Марко. „Сите сме биле бебиња и сме имале олку мали стапала. И твоите стапала ќе растат како што растеш и ти. Можеби ти ќе носиш поголеми патики од брат ти кога ќе пораснеш колку него“, го смири мајка му. Марко се замисли. „Значи, мамо, ако растам, ќе ми порасне и стапалото?“ праша тој. „Ах, леле, ако пораснам многу висок и стапалото ми биде како на џин?“ Мајка му и Лука се насмевнаа. „Не, сине, не се расте цел живот, но најмногу се расте додека си дете.“ „Епа, мамо, дај тогаш млекце, сакам побрзо да пораснам“, трепна Марко со очињата, седна до својот постар брат и го гушна. „Бато, јас ќе пијам многу млеко и ќе пораснам поголем од тебе и ќе носам поголем број патики од тебе, а ти ќе ми ги бараш за да ги носиш“, му рече гордо. Лука се насмевна и силно го гушна своето помало братче.